Господин Ристовска, колку предлогот на Европската иницијатива за стабилност е реален и дали е можно таков предлог да се најде пред Советот во Загреб идната година? Јас би рекла дека тоа е еден предлог со бомбастичен назив, кој што реално е нешто сосема друго. Значи, можно е некои варианти до Загреб да се расправат и да дојдат на маса, меѓутоа ни оддалеку ова што сега е напишано не е некој обликуван предлог и има многу недостатоци. Вака, на прв поглед, да, се спомнува Норвешка и вие веднаш ке се занесете по тоа примамливо решение или примамлива држава, да кажеме, но треба да се земе предвид дека Норвешка, сите држави од Европската економска област се високо развиени држави кои што сами избраа да бидат таму, односно да не влезат во Европската Унија. Со нас ситуацијата е сосема друга и јас мислам дека овој предлог кога ќе се разработува, на крајот ќе се сведе на некакво консолидирање на правната рамка што ние сега ја имаме, сите држави од регионот, договорите за стабилизација и асоцијација, плюс-минус, плюс регионалните договори. Консолидација на правната рамка не е лоша, но тоа е далеку од некаква замена за членство. Дали ваквиот евентуален предлог на Европската Унија би можела да го замени членството во Унијата, бидејќи во текстот стои дека може да се гарантира членство, но тоа и не мора да значи? Значи, тие на крајот ќе дојдат до некаков предлог, прашање по колку време, затоа што ќе треба време да се разработува предлогот, а потоа во прашање и времето, доколку сето тоа на некој начин се разработи и се усвои, кое што ќе биде потребно за да се стигне до тоа што е замена за некакво членство. Е, сега, крупното прашање е зошто таквото нешто би било примамливо за нас. Тука се напоменува некакво врзување со финансиски средства, но и тоа не е разработено. Поразработено е во еден друг материјал, во еден од Пиер Мирел на фондацијата Роберт Шуман. Каде што се кажува дека, да речеме, ако се тргне со 20% пристапни фондови, ако ги исполнуваат условите понатаму, по извесно време би стигнале до 80% од сумата за пристапни фондови. Но тоа го нема во овој предлог на ЕСИ, само се кажува, доколку бидете добри, ќе имате повеќе пари. Тоа го има и во сегашната рамка. Значи, и во сегашната рамка тие се основите за повеќе средства. Се зборува дека тогаш не би имало вето, дека некаков тим на експерти би оценувал какви се објективно дали се исполнети условите, но кој нам ке ни гарантира по 10 години дека некој друг амбасадор нема да излези да кажа пупу не важи, извинете, не мислевме така, и ако не кажавме на совет услови, ние мислиме дека за разлика од сите други членки не се исполнети условите. Јас би рекла еден недоволно разработен предлог кој што е пробен балон, кој што проба сега колку ќе биде прифатливо тука во регионот, ќе отвори расправи, долго ќе се расправа за тоа. За нас, мислам дека е многу важно да не креваме раца од барањето за полноправно членство. Во овој момент, веднаш да не земаме се здраво за готово. Се врши ли на овој начин некаква гетоизација на Западен Балкан? Па се врши, да. Се врши, мислам, ние веќе сме 30 години во некаква алтернатива. Значи, кога зборуваме алтернатива, забораваме дека всушност ја живееме таа алтернатива 30 години и сега ни се нуди некаква друга алтернатива следниве 20 години.